И Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо од Делчево денес ги отвори вратите за идните средношколци. Најголем дел од идните гимназијалци во Делчево во рамки на првиот ден од уписите интерес покажа за гимназиската струка. Останатите го одбраа природно-математичкото и јазичното подрачје, додека најмал интерес имаше за текстилно-кожарската како и прехранбената струка. Општествено-хумористичко подрачје комбинација има 36, комбинација Б 2 ученика. Во природна математичка комбинација А 13 ученика и природна математичка комбинација Б 8 ученика, во јазично уметничко подрачје комбинација А 9 ученика, во текстилна кожарска струка 20 ученика и прехранбена струка 1 ученик. Па вкупно се некаде околу 72 ученика. Освен пополнетите 72 места, гимназијата од Делчево на располагање има уште 200 слободни места за вкупно 5 паралелки во различни области. Нудиме 5 паралелки гимназиско образование, нудиме една паралелка хемиско-технолошка во трајање од 4 години, една паралелка текстилна кошерска струка во трајање од 4 години и една паралелка угостителско-туристичка во трајање од 3 години и тоа е келнер. Значи, некаде околу 272 слободни места, уписите се во тек, децата доаѓаат, ние сме задоволни од првиот ден од уписот. Учениците со различни гледишта околу можностите кои ги нуди Делчевската гимназија. Што очекуваш во средното образование? Успех. Како се допаѓа нашата гимназија? Па добро. Продолжено на општо. Како се допаѓа нашата гимназија во смисла на професорски кадар, опременост на училиштето, дали ви е се овозможено тука да го продолжите? Баш не се, ама маце. По... Што недостига според тебе? Па недостига на повеќе подобри предмети на учењето. Инако пријавувањето продолжува и утре до 15 часот, а вториот дел од првиот уписен рок трае заклучно со 5 јули оваа година. Во месец август пак шанса да се запишаат во средно образование ќе имаат оние ученици кои од разни причини не се пријавиле во првиот уписен рок.